Говоревме за реформите и реформските процеси кои што би требале да се случат во Република Македонија, но за жал нивното случување изостанува. Сето тоа некако представува едно добро слово на хартија, но имплементацијата не можеме да ја почувствуваме и не се случува. Злоупотребата на моќта од страна на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз, лошите економски потези, лошите реформи во економијата, уназадувањето на економијата, исто така гледаме дека ништо не се случува од аспект на реформите во судството и судскиот систем. Со еден збор кажано, апсолутно го понудивме сиот наш човечки и административен потенцијал како ВМРО да помане, за да можеме да допринесеме и да дадеме вредност на она што се вели, што е можна побрза интеграција на Република Македонија во рамките на Европската унија.